При голема густина на населението, неразвиена инфраструктура, немање на топловоди и гасоводи, несоодветни контролни механизми се само дел од причините на загадувањето на воздухот, вели професорот Дејан Мираковски. Градовите ги претворивме во хомогена смеса од многу комплексни загадувачи, кои што со недели ги исполнуваат котлините, кои што ги кршат основните правила, да кажеме, основните правила на однесување, па имаме раскрсници фреквентни кои што имаат исто ниво на загадување со многу мирни улици. Урбанистичкото планирање во Македонија е проблематично и состојбата во градовите е хаотична, вели професорката по урбанизам Дивна Пенич. Таа додава дека граѓаните според нивните потреби самите да одлучуваат за градењето на објекти. Е граѓаните да си го земат своето место во планирањето. А веќе не е време кога некој друг одгоре ни планира градови, него токму се граѓаните тие што треба да ги своите потреби да знаат да ги искажат. Професорката Ана Лазаревска, која е експерт за енергетски менеджмент, вели дека треба да се комбинираат различните извори на енергија, но и да се користи енергијата од отпадот. Срамота е во Македонија, каде што има толку многу сончеви денови во текот на годината, да имаме мала искористеност на соларната енергија за производство и на топлинска и на електрична енергија. Според последните податоци на Европската агенција за животна средина, во Македонија има 3000 предвремени смртни случаи годишно како последица од аерозагадувањето.